Универзитетот денес продолжува со својот прв уписен рок. Според првичните информации може да се констатира дека повеќе од 1300 пријавени кандидати. Универзитетот продолжува и во следните неколку денови со оние кандидати кои што сакаат да ги достават своите документи во Штип, во Струмица, во Скопје, во Прилеп, во Кавадарци и во останатите дисперзирани центри на универзитетот. Она што во моментот може да се спомене е тоа дека факултетите кои што работат на проверка на знаење и умење, тоа е музичката академија, ликовната академија, факултетот за образовни науки, тековно се координираат со пријавените кандидати и тие резултати ќе бидат објавени во текот на утре. Ден. Првичните резултати веќе се објавени и она што може да се констатира е дека нема никакви забелешки од пријавените кандидати. 24. и 25. ќе биде запишувањето од првиот уписен рок и она што може да се каже во моментот е дека универзитетот веќе ги информира сите оние кандидати, странски студенти кои што ќе ја следат наставата на македонски јазик преку Институтот за јазици. Ова првата година ќе го изучуваат македонскиот јазик, станува збор за некаде околу 50 странски студенти. Универзитетот и сите факултети во моментот работат на организација на наставата. Првиот академски час е планиран да биде на 18 септември во Центарот за култура. Се подготвува водич за студирање, каде што сите нови студенти ќе ги добиат сите оние најнеопходни првични информации, најважни за нив, со запознавање на универзитетот, запознавање на својот факултет, на својата студиска програма. Она што може исто така посебно да се нагласи е дека факултетите започнуваат со сите тековни обврски од испитни рокови, испитни сесии, редовно запишување на семестар. Факултетите работат интензивно на нивните веб страници, што е можно повеќе информации за сите студенти и сето она кое што веќе представува тековна активност на универзитетот. Има точни податоци по студиски програми, јас не можам сите да ги кажам, бидејќи станува збор за повеќе од 120 студиски програми. Генерално останува интересот на Факултетот за медицински науки, на Факултетот за туризам и бизнес логистика, на Факултетот за образовни науки, Факултетот за природни и технички науки. Сите факултети на универзитетот веќе имаат кандидати и доволен број на студенти кои што може да ја започнат својата студиска новата студиска година. Дополнително ќе бидат информирани сите студенти од останатите студиски години, од втора, трета и четврта година, од пета и шеста на Факултетот за медицински науки, за почетокот на академската година, согласно правилникот на универзитетот, таа ќе започне третата недела од септември. Значи, некаде после 20 септември започнува редовната настава на универзитетот.